посакувам сѐ да помине најдобро во денешниот изборен ден и ги повикувам уште еднаш граѓаните масовно да излезат на гласачките места, да си го искористат правото и обврската и да придонесат во една подобра иднина за нашиот град. Изминатите две недели кампањата помина во коректна, фер атмосфера. Ги допревме ние сите тие луѓе, гласачи кои што во првиот круг од одредени причини не излегле на гласачките места, ги претставивме повторно нашите визии, нашите проекти и се надевам дека граѓаните на Охрид ќе одлучат Охрид да продолжи да се движи во правилна насока.